Почитувани битолчани, заслепени од желбата да ги намалат сметките за струја, да го изиграат системот и законските процедури, веројатно со цел парите да ги наменат за лични или партиски интереси, директорот на Водовод Пеце Милевски и неговиот тим го доведоа јавното претпријатие Водовод на работ на опстанок, загрозувајќи го снабдувањето со вода на Битола. Броилата кои се водеа на име на јавното претпријатие Водовод, а ја мереа потрошената струја на пумпите кои обезбедуваат нормално водоснабдување на битолчани, префрлени се од сопственост на Водовод во сопственост на фирмата Хидроенергопроект, фирма ќерка на јавното претпријатие Водовод за производство на електрична енергија. Наместо како вистински менаџер да се обиде да најде законски механизми за намалување на трошоците и оптимизација на работата на Водовод, Милевски изгледа посегнал по единственото нешто што го знаат во ДПМНЕ, прекршување на законите. До директорот Пеце Милевски испративме барање за слободен пристап на информации од јавен карактер, за да ги потврдиме сомнежите за случувањата во Водовод, но наместо одговор добивме партиски памфлет. Затоа сега јавно го прашуваме. Зошто броилата се префрлени од јавното претпријатие Водовод на ХЕП? Врз основа на кој документ е направена оваа промена? На кој начин Водовод, и покрај тоа што се откажал од броилата за струја, и понатаму ги плаќа сметките за струја, ама сега на својата ќерка фирма ХЕП? Со овие постапки Милевски не го загрозил само снабдувањето со вода на Битола, туку и директно го оштетил јавното претпријатие Водовод. Без трошоците за струја во сметководството, Водовод не ќе може да го добие повратот на пари од државата, со што директно се прави штета на буџетот на претпријатието. Го повикуваме градоначалникот Тони Коњановски и претседателката на Советот на општина Битола Габриела Илиевска веднаш и без одлагање да формираат комисија која ќе направи увид во работењето на Водовод. Исто така, ги повикуваме и надлежните институции да ги утврдат сите прекршувања на законите и процедурите во јавното претпријатие Водовод и да ги преземат сите неопходни мерки за спас на претпријатието. Водовод 90 години е од витално значење за Битола и битолчани и не, нема да молчиме пред некој кој си поигрува со неговата судбина.